Поради многобројните дефекти и оштетување на левиот магистрален канал кој со години беше вон функција, земјоделците во подплачковичките села речиси целосно ја исфрлија од сеидба оризовата култура. Ориз се сееше само на површини кои се наводнуваа од реката Брегалница. При тоа необработени остануваа ниви на кои не успева ништо освен оризот. Меѓутоа, со санирањето на каналот и пуштањето на вода од акумулацијата Калиманци, се создадоа услови за квалитетно и континуирано наводнување, а тоа значи и сеидба на оризовата култура во сите полиња во општина Зрновци. Деновиве по планот за сеидба расправаше и Советот на општината. Во разговори со Министерството за земјоделие, со водостопанство на Кочани, дојдовме до еден заеднички заклучок да ете се врати оризот како култура на површините на општина Зрновци, кој е веќе, нели, повеќе години, да речем 20 години, не е присутен на територијата на општина Зрновци. Значи е донесен, така да планот е веќе донесен, е доставен до водостопанство Брегалница, со што да, така за луѓето од општината, нели, да и укажеме дека ќе бидат зафатени полињата, нели, Лака, Дупки, Зрновски, Видовишки, површина од Морошкиот атар, од Видовишкиот атар, така да сите површини што биле на времето засадувани со ориз, кои освен ориз не можеле нешто друго да бидат, пак ќе бидат вратени за оваа година да бидат посејани под ориз. Доколку хидролошките услови до почетокот на сеидбата бидат поволни, а вештачките езера акумулираат максимални количини на вода, од оптималните околу 300 хектари треба да се одбијат над 1500 тони арпа, што ќе претставува значајно производство кое ќе ги заживее преработувачките капацитети во општината.